ова значи дека нашите пријатели од Антолог са веќе пристигнати во студио, но многу кусо, за многу кусо ќе стартуваме заедно со нив, ќе ви представиме многу бави книги. Предходно минути за нашите колеги од управата за хидрометеоролошки работи да видиме какво време ќе имаме овој 12 септември, дали можеби дождот од минатата ноќ ќе се повтори и денеска. Добро утро, колеги. Добро утро. Повелете Борис да ги чуеме информациите за денеска. Да, благодарам. Во Републикава во 8 часот е малку доумерено облачно, поголема облачност има во западните делови од земјата, а во 8 часот забележан е и дожд во Маврово и Лазарополе. До изутрина до 8 часот забележани се поголеми количества навернат воден талог и тоа 35 литри на квадратен метар за изминатите 24 часа во Крушево, 27 во Куманово, 25 Скопје Петровец, 17 литри на квадратен метар во Дебар и Маврово, 15 Тетово и на, во Скопје Зајчефрид 7 литри на квадратен метар. Инаку во 8 часот утринава температурите се од 16 степени во Тетово и Охрид, 17 Битола, 18 степени се измерени во Скопје, Прилеп и Берово, 19 Крива Паланка, 20 Виница, 22 Штип и Демиркапија и 23 Струмица. Денеска ќе се задржи променливо облачно во препладневните часови со слаб локален дожд, особено во западните делови на земјата, а преку денот облачноста ќе се намалува. Ќе дува и слаб до умерен ветер, претежно од северозападен и западен правец, дожд по Вардарието, ветрот повремено ќе засилува. Максималната температура денес во интервал од 25 до 32 степени. Во Скопје променливо, со сончеви периоди и со умерен западен ветер, температурата до 30 степени. Во следните денови ќе преовладува стабилно време, ветровито, особено во четврток, а и понатаму температурите ќе се одржуваат, само малку благ пораст ќе имаме на крајот од работната недела. Суперкуп на Македонија во ракомет. Вардар Еврофарм работник на Делма од 17 часот. Мислам дека треба да се во кадар. Е, се тука треба да биде. Требаше да им дадеме на двојките да насликаат. Ама може да ја замрзнеме сликава. Па може да ја замрзнеме и блистувава. Како на тарасичка искочена. Да, ова е новата рамка која што претпоставувам е дел од новата продавница на Антолог или од претходно си ја имавте. Не, не, баш за новата книжарница, да. Тој пишува Антолог отвори се. Ете, Антолог отвори се. Магдалена и Кристина се денеска заедно со нас. Драго ми е што никако претходно само се слушавме телефонски. Конечно се запознаеме. И жарко ни доаѓаше во студио, но драго ми е даме што денеска ете, ја запознаваме полубавата половина на Антолог. Да, пред се честитки за новото катче. Мора да признам дека одлично изгледа и фотографиите се фасцинантни. Се гледа дека имаме читателска публика и пријатели кои што се сиве овие години вистински фанови на литературата на Антолог. Кога се случи само отворањето точно? Имавите две недели? Да, ако може да дадам неколку интродуктивни информации кои што би можела да бидат од полза на сите оние кои што се љубители на книга и кои што се потенцијални купувачи на книгата. Значи, од 1 септември стартувавме со работа со новата книжарница која што е во близина на гимназијата Јосип Броз. Така што тука е пофреквентно и подостапна е литературата за сите оние кои што сакаат да се запознаат со нашите книжевни продукти и кои што иницира, односно на нивно барање беше отварањето на оваа книжарница. Така што секој ден може од понеделник до сабота да не посетат. Имаме навистина иновативни елементи кои што се во склоп на структурата на книжарницата.
сме единствената, тоа морам да напоменам, пет френдли книжарница во Скопје и во Република Македонија. Па, забори да ти кажам, преку фотографиите, ќе имаат прилика гледачите да... Па, јас веќе те замислувам... Замисли со оби. Со оби читаш книга. Книга и пијам кафе, прекрасна дружина. Еве го, мора да си го поздравиме секако и Тино, кој што ги направи да овие прекрасни дизајни. Анталок е вистински пример, мислам дека и навистина еден од подобрите лидери во Македонија. Задоволни ли тоа? Ете, видите дека поради побарување и на фановите од Македонија, отварате нови качиња и да едно дополните ова приказна во Скопје. Морам да напоменам дека за добрата репутација на Антолог е заслужна и долгогодишната традиција. Мислам дека тоа е во однос на каузалитет, нели колку поголема традиција и колку повеќе траже. Колку веќе, Магдалина? 18 години. Полнолетство вие се славите. И тоа е може би причината зашто имаме нови активности и тој обсек на активности годинава се зголемува се повеќе. Значи причината е за тоа е нели и отварањето. Така, големиот роденден и книжарницата и Бук Стар фестивалот кој што ќе стартува во октомври, меѓутоа за тоа по-компетентна е Кристина да говори, она ќе ви каже нешто повеќе околу активностите кои што се во тек, односно кои што се веќе организирани. Значи дека октомври следно дружење повторно. Ајде Кристина, раскажи ми да. Ние минатата година го поддржавме Букстар фестивалот и навистина имаше голем интерес од страна на читателската публика. Веројатно уште еднаш се докажа моментот дека навистина сакаме да читаме добри книги. Што еве во моментов вие како активности конкретно за новото издание на Букстар? Така, да, октомври е месец на европската литература. Во октомври се одржува нели најголемиот саем на книги во Европа, саемот во Франкфурт. И така ние за тоа започнавме таа приказна со Букстар како единствен фестивал на книжевна на европска литература во Македонија. И воопшто еден од ретките книжевни фестивали во Македонија. Експрезија на најмладите. Да. Тоа е тоа. Така што оваа година, трета година поред, ќе имаме исто многу интересни гости. Секоја година, да, секако. Затоа ќе дојме пак. Да ни донесете некој од тие, може слободно. Ќе имаме повторно и нели малку и надвор од книжевноста активности. Покрај промоциите, така што ќе биде супер, ќе биде интересно. Верувам дека ќе биде така. Ова што го држам јас во раце е книгата на неделата, која што од вчера па во текот на наредниве денови се до петок ја доделуваме во рамки на утринска на Тилма, Ла Суперба, така рековме, од Илија Леонард Фајфер, инаку познат холандски писател. Може малку да едно интро за гледачите, за читателската публика, за каква книга станува? Зошто баш ова ќе кажам дека ова ми е можеби една од омилените книги што сме ги објавиле. Ова е една гениална книга. Авторот не е премногу познат во Македонија, но е познат во Холандија, во Европа. Има еден уникатен стил што дефинитивно ги задоволува сите читателски. Специфичен израз и тој холандјанец, но живее во Дженова. Оваа книга е љубовно писмо за градот во кој живее, Дженова. Ла Суперба, Дженова е наречена Ла Суперба поради таа некоја мистичност и како да кажам и... Тоа преку неговата призма веројатно и да, како ја доживува впрочем вистинскиот протагонизм приказнава. Да, и мислам и доволно биографски и автобиографски елементи има приказната, така што дефинитивно ја препорачувам за сите книгата, одлична е, одличен е неповторлив стил на раскажување. Одлична приказна, започнува со гледката на една женска нога која што го води во потрага по најубавата девојка во Дженова. Но се испреплетуваат многу теми и актуелни и историски, така што е вистински повод. Тука вели громогласно фалено со самото објавување во 2013 година, има добиено наградите Либрис, најпрестижната литературна награда во Холандија и ТУМ наградата за најубава реченица напишана на холандски. Да, таа е баш онака специфична. Специфична награда. Инаку и критиката ја нарекува џебно издание на пеколото Данте. Да. И има и уште еден критички осврт дека да можеш Итало као вино да го направи еден од своите невидливи градови видлив, тоа дефинитивно би била Фајферовата Дженова. Браво! Што... Одлично. Се надам дека ова беше доволен потек. Супер, да. Ова ќе биде книгата на неделата, која што ние ќе се доделуваме се до петок, малку подоцна во текот на ова денешно издание. А ова е книгата која што ние подоцна ќе доделуваме на Facebook, на социјалните мрежи. Томи Виринга, ова се имињето. Повторно холандски автор. Повторно холандски автор. Да, сакам да прочам на задната корица. Инако, романот е добитник на наградата, повторно ќе спомениме Либри за 2014. А дали добил ЦУМ?
Не. Инако да, еве ние колега пишувал великолумни, бил член на бенд, автор на филмски сценарија, те е водител, автор на наградувани преведувани книги. Значи, тен сме тука негде. Да, и тоа е исто тема што обработува многу. Мислам, многу актуелна тема, зашто овде се обработува баш миграцијата како феномен. На актуелното кое што е во 20-те години. Измислен е градот, имињата не алудираат на ниту една националност, но мислам дека географски може да се поврза со многу места, историски исто може да се поврза и со многу историски периоди, но и денес. Така што е многу исто интригантна тема. Таман да се си ја прочитате и да си ја набавите од Анталог. Оно што пред малку го погледнахме во илустрациите, дека имате навистина читови литература за најмладите, што е многу важно да се едуцираат преку убавиот пишан збор. Што да речеме, ќе издвоите и за помладата публика? Веднаш... Колку се тие чести да со родителите во вашите простори? Па, можам да кажам дека на моја огромно задоволство децата се чести посетители на нашата книжарница и можам да кажам дека фондот со литература со кој што располага нашата книжарница е навистина богат и може да задоволи, односно да опфати секој читателски вкус, без разлика на тоа дали се диференцираат тие по полова или по возрастна припадност. Затоа може би ќе звучи како клише, меѓутоа навистина имаме литература за сите возрасти, од 7 до 77 години. Исто така и вкусовите што се диференцираат во однос на половата припадност, например, жените, барем според моја скромно искуство, повеќе читаат популярна психологија и тука морам да ја избрам. Зошто е тоа така, да ми откриете сите три? Па, веројатно има некоја детерминирачка околност. Не знам, психологијата е многу интересна тема. Популярната психологија, ние ја преведуваме хрватската авторка Ана Бучевич. Имаме две изданија до сега. Сафари на духот е во продажба од поодамна, а од 1 септември е и во Вуртексот на Стварините жилби. Така, и навистина постои голема заинтересираност за овие две книги. Во подготовка е и третата книга од Ана Бучевич, која што ќе излезе на крајот од крајот на годинава, што е во согласност со интересите на оние кои што ја побаруваат и кои што постојано поставуваат прашања за тоа кога ќе ја преведуваме и кога ќе издаваме Ана Бучевич во некоја од низините понови изданија. Така што мажите обично читаат трилер, крими трилер и бараат. Тоа сакам да прашам, да, имаме... и јас се сложувам тука. Да, имаме навистина голем избор. И како што реков и предмалку, можеме да ги задоволиме сите читателски вкусови затоа што е навистина добро опремена нашата книжарница и уште еден иновативен момент според кој што критериум се издалуваме и сме специфични како книжарница од сите други е тоа што имаме читателско катче каде што нашите купувачи, односно читателите, може да уживаат ергономски е средено качето, може во да уживаат да, книга, книги, читаат, прават се избор. На перниче, на стулче. Така, уживаат. Да. Уживаат, да. Милиниче. Знаете што, ја сакам, нема кој. Сега, јас какво уживање ќе биде. Па да, исто, мислам, нема посовршена фотографија. Инако, ова читај меѓу редови, ми спомени Кристина соработка со Ване Костуранов, па и нешто препознатливо за неговиот стил. Познатлива, да. Од каде ева идејата да се соработува со Ване? Па ние, нели, освен што ги поддржуваме писателите, македонските писатели, да, секако и поддржуваме домашните уметници, затоа беше и предходно соработката со Тиновски, соработката со Ана Андроска, која имаме со години. Овој пат е малко, нели, на Ване Костуранов, кој што е доволно докажан како еден од најдобрите македонски уметници со времени, дефинитивно. Мислам дека одлично испадна, баш онака одира и на читање, и на љубов, и на топлина, уживање, да, на топлина, дефинитивно. Не очекува во октомври возбудлив момент, дефинитивно, меѓутоа, ако треба да направиме едно резиме до крајот на годинава, што друго ќе понуди Анталог? Веќе, мислам, иако со ова ново катче, доволно направивте, мислам, за публиката, меѓутоа, препоставам дека визијата, идеите и креативноста не престануваат. Веројатно продолжува оно одбележување на 18-те години. Јас веќе се надоврзам на Марко на сајмот, ако не се лажам, излеговте, гледам носиш бич. И јас минатиот разговор со Жарко кога беше тука си ставивме бичови, тогаш донесовте многу бележници, тефтирчиња, пинкала, така натака, значи шолји и така натака, значи многу работи, некако една едиција убава за одбележување на 18-тиот роденден. Како ќе реагираше ви публиката на тие гаджети, некои за читање, што се? И,
Ние знаеме како да уживаме во тие суштински вредности, тоа е тоа. Нам дефинитивно сега книгите не се во преден план, но секогаш убаво нели читањето се збогати и со некако дополнителен. Например, мене книгата ми е убава со бележникот. Да, нема убава, да. Секако е, да. Пакет ќе иде, така иде тоа. Секако и книгата оде со кафе, со чај, па за тоа тука и шолите. Така што сите тие, нели, како додатоци беа во функција на читањето и на книгите, не бе. И од наидоа на одличен прием кај публиката и се радуваат кога ќе можат да си направат ет изборот. Неколку книги ја си купат и да добијат како подарок тефтерче или шолја. Или... Мислите на нас, мислите на луѓето, тоа е многу важно. Да. И само да се надоврзам, не е тоа само декоративен момент, како што спомна Кристина, и е функционален. И на вистина нашата намера, нашата интенција е да го направиме читањето вистински ужиток за оние кои што преферираат тоа да го прават во своето слободно време, така што идејата да се направат такви помагала при читањето, како што се букмаркери, шолји за пиење кафе, освежување и така натаму, е токму тоа да им овозможиме на читателите еден вистински ужиток во читањето. Да, вие создавате посебно каче во утринското шоу, мора да признам, и со ваша помош, навистина ги дознаваме најдобрите моментално бестселери и наслови и автори. Би сакал да прашам чисто од ваша призма, колку сте вие задоволни и бидејќи ова е некоја редовно прашање кое што го имаме до нашите пријатели, односно книгоиздавачките куќи во случајот вас Антолог, и да речеме на некој 6-месечно ниво прашуваме дали е зголем процентот можеби на читателската публика, меѓутоа секогаш ме интересира за младите, бидејќи повозрастните знам дека се релаксираат во овој хаотичен период со добро четиво. Чисто на вас. Мислам дека дури во последно време младите повеќе читаат. Еде тоа ми се допаѓа да го слушнам. Значи, да, и нам се допаѓа, затоа ние нели обрнуваме внимание од најмала возраст до. Значи процент имаме зголемен. Да, дефинитивно. До тинеџерските книги, затоа и објавивме Лавиринтот, тој серијалот Maze Runner, кој што беше многу популарен. Тоа филмовите? Да. Мислам, филмовите се снимени според книгите. Книгите, да. Лавиринт Maze, ако не се важа, така познат Maze. Имаш интерес за тие? Да, има секако. Зашто и научата фантастика е некако и најинтересна на таа возраст, не верувам. А да ве прашам нешто, кога имаме филм кој што е направен според некој нели бестселери и слично, што правите прво? Да речеме, го гледате филмот или ја читате книгата? Пред некој ден со цете го коментиравме, тоа не интересира. Јас ја читам книгата и потоа малку имам проблем кога гледам филмот, зашто не ми се допаѓа. Добро, тоа си да дефинитивно, значи тоа е тоа. Да, јас можам да се согласам со Кристина, меѓутоа можам да кажам дека треба да се даде одредено признание на филмот, затоа што тоа е специфичен тип на уметност кој што пружа одредена визуелна содржина која што се впечатува на поразличен начин од што се впечатува книгата. Треба секако да се одаде признание и на книгата, меѓутоа и на филмот, но јас лично преферирам прво да ја прочитам книгата, па потоа да го изгледам. Како и 99% од сите. Да. Иако тешко е подоцна да си се адаптираш на другото сценарио, бидејќи ти веќе си го создал своето. Веројатно, оно што сами си го создаваме, секогаш е малку поинтересно. Да. Ја споминавте хрватската авторка која што ќе ја преведете за многу скоро, незиното најново дело, но и до крајот на оваа година можеме да најавиме некое интересно дело кое што може би ќе биде во фокус. Да, баш во фокус за читателската публика. Па Кики е понепосредно вклучена во издавачката дејност, така што ќе ги дадам предност со она да одговори. Па добро еве, ние сега во последно време секако на трилерите обрнуваме доста внимание. Кај нас многу ги бараат трилерите, најверојатно се трилер интересно. Не, ние сме книжарица за се, ама така што имаме, нели, во Не знам дека да имате добри трилери, па има некои скандинавски автори кои што се многу интересни, кои што ќе пристигнат наскоро. Скоро друго не би откривала, зашто е некој. Ќе се видиме пак. Ќе поведа дојдеме. Да. Само за крај. Што ќе препорачате вие од Антолог, кое што е маскев, што би рекле американците, што што вие почитавте летово, летово, да речеме, некоја книга фаворит. А се уште сме, нели, во календарско лето, така што има луѓе кои што заминуваат и сега на годишен ден. А, вака, добро е. Поаѓате во Антолог и го набавувате. Многу ми е тешко едно да одвеам. Ме препорачувам Ла Суперба дефинитивно. Ла Суперба дефинитивно, аха. Ние ме ги омилените. Ја препорачувам Ана Бучевик за сите што сакаат да се мотивираат. Им треба така малку повеќе, нели, мотив за исполнување на животите. И ја препорачувам секако нашата детска едиција заедно со
Готово, да се книгите од Александар Кујунчиски, нашиот автор. Да, нашиот основач и секако еден од најплодните автори на, на литература за деца во Македонија. Се придружувам и јас на оно што го кажа Кристина, тоа значи е многу тешко. Да. Затоа денеска и ова Нила ќе биде анталог со нас и Ласо Фирба, како што споменавме. Уште еднаш интересно вели да одлучеше и Тало Калвино да направи еден од своите невидливи градови видлив. Резултатот би наликувал на Фајферовата Дженова. Да, така, уште еднаш да кажа. Фала ви, девојки, многу поздрав до сите останати. Беше чест, ќе правиме фотографија, така? Да, и веќе кога во книжата. Пет френдли, веднаш. Милениченијата. Сега правиме фотографија, веднаш нели понас следува да си ги спочитуваме ние секој желиме комерцијалните партнери Топшоп, а веднаш потоа ќе уживаме секако со уште едно ново издание на Тилман Буланта.